Патот извор Гарски мост во регионот на Дебор е инфраструктурен проект кој ќе се реализира од почетокот на наредната година, а чини 25 милиони евра. Истакна кандидатот за пратеник на ДУИ во 6-та изборна единица Или Мирзо. Според него овој пат, долг 12 километри, ќе го поврзе Дебор и другите поголеми градови. Овој проект е ветување кој ДУИ го даде за економскиот развој, бидејќи со добро инфраструктурно поврзување, го развиваме бизнисот, отвораме нови работни места и го подигнуваме животниот стандард на граѓаните. Фатон Положани рече дека покрај веќе реализираните проекти, ДУИ ќе го исполни ова ветување. Со реализирање на овој проект, ДУИ ќе исполни едно важно ветување за Дебар. Инаку сите наши проекти за регионални патишта се спроведени 100%. Некои проекти се во тек и ќе ги довршиме за време на следниот мандат. Председателот на ДУИ Али Ахмети се сретна со граѓаните на Врбјани и Ростуше, а централниот собир вечерва ќе се одржи во Дебар.